Жената има право да одлучува за себе и за својот сексуален живот. Не значи не. Сексуалниот чин, спротивен на јасно изразената волја на жената, е акт на сексуално насилство. Секоја жена или девојка која смета дека е жртва или преживеала сексуално насилство може сама или со придружба, со или без упат, да дојде во еден од трите центри за упатување на жртви на сексуално насилство во Скопје при Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, при Клиничката болница во Тетово и во објектот на Општата болница Куманово. Центрите се лесно достапни, работат 24/7, а услугите за жртвите и преживеаните се бесплатни. Тимот од професионалци ќе ѝ даде различен вид на помош и поддршка на жената. Ќе ги документираат и згрижат повредите, ќе се направи проценка и превенција на несакана бременост и сексуално преносливи болести, ќе се соберат докази за понатамошна постапка и ќе ѝ дадат на жената психосоцијална поддршка и советување. Сите треба да превземеме акција за да ставиме крај на насилството врз жените. Носиме лична и колективна одговорност да делуваме, да дадеме поддршка, да го пријавуваме насилството, бидејќи само така можеме да изградиме заедница која нуди заштита и безбедност за сите. Има помош за живот без насилство.